ова е вежбата која што прво ќе ја решиме втората, па потоа може да се вратиме на првата. Ергенцензит и релатив прономен. Кажавме минатиот час дека релативните заменки изгледаат исто како определениот член во германскиот јазик и се менуваат исто како што се менуваат според падежите, како што се менува определениот член според падежите. А професорке, извинете, на која страна е во работна, не можам да го најдам. 88. Добро, фала ви. Ништо. Значи, првата реченица, das ist Jonas, der mir immer in English hilft. Кажавме дека потребни ни се формите само за номинатив и за акузатив. И кажавме дека родот го земаме од именката што ја опишуваме, а падежот го одредуваме според тоа што се случува во вториот, односно новиот дел од реченицата. Релативната реченица секогаш започнува со запирка, после запирката стои релативна заменка, а глаголот оди на последно место, исто како зависните реченици во германскиот јазик, каде што исто сврзникот стои на прво место после запирката, а главниот глагол, односно глаголот, оди секогаш на последно место. Минатиот пат кажавме дека има две различни состојби според кои употребуваме номинатив и акузатив. Рековме дека во номинатив релативната заменка е вршител на дејството, односно субјектот во релативната реченица, односно со други зборови по заменката, по релативната заменка нема друг подмет. Тогаш следуваат дополнувања или глаголот на крајот, меѓутоа нема уште еден вршител на дејството. Например, најчесто, кога е номинатив, одговараме на прашањето кој го прави тоа, односно wer macht das. А во акузатив, релативната заменка е кога во релативната реченица веќе постои друг подмет, односно лице или предмет што го врши дејството, а заменката, релативната заменка, е објектот на тоа дејство. Прашањето кое што си го поставуваме е што или кого сакам, барам, гледам. Знаеме дека тука ги користиме најчесто тие глаголи. Mag, suche, sehe. Што, вас, е кога прашуваме за предмет, а кого, wen, е кога прашуваме за личност. Was mag ich, was suche ich, was sehe ich, за предмет, и wen mag ich, wen suche ich и wen sehe ich. Знаеме дека само кај машкиот род ја гледаме разликата кај определениот член и кај релативните заменки во номинатив и во акузатив, der и den, додека кај сите други релативни заменки ги имаме истите форми како кај определениот член и за номинатив и за акузатив, односно ти за женски род, das за среден род и ти за множина. Сега ќе погледнеме оваа вежба, втората на страна 88. Првата реченица е das ist Jonas, der mit mir immer in English hilft. Ако ја анализираме реченицата според ова што сме го научиле претходно, во
оваа реченица немаме друг вршител на дејство освен Јонас. Заради тоа оваа реченица е во номинатив, односно добива релативна заменка во номинатив. Ајде Ивана, повелете со втората реченица. Welchen Beruf soll ich lernen? Es gibt so viele Jobs, die mich interessieren. Добро. На job се однесува тука, така? На jobs. Да. се однесува. Точно. Да, и реченицава е инаку во номинатив. Зошто мислите дека е во номинатив? Затоа што мислам дека нема дејство. Значи, Има золен. кога нема вршител на дејство, кога нема лична заменка, друга, освен како што е во првата реченица Јонас, тогаш е во номинатив. А ако зборуваме за објектот, односно врз кого се врши дејството, тогаш реченицата е во акузатив. Так, ама се однесува на jobs. Да, и заради тоа е со D. Да, затоа што се во множина. Jobs. Да. Точно. Благодарам, Ивана. Марија, С, питам. Mein Freund hat das beste Zeugnis, der man bekommen kann. Ајде сега зошто не е деа? Прво да ја анализирам. Да, der, грешка der. Зошто не е деа? Тоа велам. Зошто Па не е деа? нели се однесува на mein Freund? Не. Mein Freund hat das beste Zeugnis. Значи, ако е само ако имаме вршител на дејство. Во првата реченица das ist Jonas. Само Јонас е подметот во реченицата, само Јонас е вршител на дејството. А во оваа реченица што ја прочита ти, имаме mein Freund hat das beste Zeugnis. Моето момче го има најдоброто свидетелство кое што може да се добие. Релативната заменка ќе се однесува на објектот, односно на Zeugnis. И што ќе стои на празното место? Zeugnis беше среден род или? Да, стои das beste Zeugnis во првиот дел. Да. Mein Freund hat das beste Zeugnis, das man bekommen kann. Richtig, ja. Значи тоа das се однесува на Zeugnis и со самото тоа што кажав дека се однесува на вршителот, на тој врз кого се врши дејството во реченицата е во акузатив. Јулија, де? Kennst du eine Firma? Praktikanten sucht. Што ме бара, значи ди практикантен sucht. Добро, супер, ди практикантен бидејќи е во плурал. Сега кажеме оваа реченица дали е во номинатив или во акузатив, како ја разбираш? Акузатив. Во акузатив дека. А што е објектот? Па дали ја знаеш таа фирма? Добро. Кој што барат практиканти. Добро, кој е подметот во реченицата? Фирма. Епа, во кој падаше реченицата? Ако фирма е единствениот подмет во реченицата? Во номинатив. Во номинатив. Kennst du eine Firma, die Praktikanten sucht? Тоа ди не се, освен што и практикантен се во плурал, се однесува на фирма. На ди фирма. Добро. Значи, фактички дека е само еден вршител на дејство. Точно, кога е еден вршител на дејство, тогаш се употребува номинатив. А ако се однесува релативната заменка на објектот, односно врз кого се врши дејството, како во претходните две реченици, тогаш релативната заменка е во акузатив. Добро, јасно. Малце е поспецифично, Да. ама треба нели да се
и влезе малце во штосот, не е само така. Нема проблем, добро. Дали ќе сакаш да се обидеш, Кристина, бидејќи не беше на минатиот час? Морам да те прашам. Ja, Повели. das ist die Bewerbung, die ich geschrieben habe. Kannst du sie bitte korrigieren? Richtig. Зошто е ди, на кого се однесува? Тоа е точно, реченицата е точна. Зошто е ди? Смисла на Bewerbung. На Bewerbung. А во кој падеше реченицата? Nominativ. Така. Нема друг подмет во реченицата освен Bewerbung. Благодарам, Кристина. Ивана? F? Endlich habe ich den Job. Habe ich den Job. Der Job е машкира. Ќе биде den ich immer haben wollte. Добро. Во кој падеш? Во акузатив? Во акузатив. Така е, затоа Да. што се однесува на den job, На den односно job, да. на објектот во реченицата, на тој врз кого се врши дејството. Добро, Така. супер. Благодарам. И Марија, Г. Hier sind die Bewerbung, die ich noch abschicken muss. Добро. Тука на што се однесува релативната заменка? Реченицата е у акузатив, однесува се на die Bewerbung. А зошто е сега во акузатив? Па затоа што немаме, не се однесува на еден субјект. Мислам, нема личност. Имат личност. Има иш. Пошто има веќе еден подмет, затоа е во акузатив. Зашто Bewerbungen се однесува на нив. Врз нив се врши дејството. И се во плурал. Bewerbungen. Добро, ќе се вратиме сега на првата вежба, каде што треба да ги дополниме именките. Именките нека ги прочита Јулија, да видиме да не имаме нешто непознато. Prüfungen, Zeugnis, Praktikant, Berufsschule, Lehre, Realschule, Note. Нотен. Добре. Кристина, што се Prüfungen? Prüfungen се испити. Да отворам Word. Prüfungen се испити. Ќе оставам местото за наслов подоцна. Значи, die Prüfung во еднина. Die Prüfungen во множина. Испит, испити. Ајде следната именка на Ивана. Zeugnis. Така. Zeugnis беа само Zeugnis свидетелства беа. Да, das Zeugnis во еднина, die Zeugnis во множина. Die Zeugnis може да значи точно и свидетелство. Може исто така да значи сертификат. Следната именка Марија.
Berufsschule е како школа за Тоа е стручно училиште. Die Berufsschule, после ќе го прочита, ќе ја прочита Јулија именката пред Die Berufsschule. Die Berufsschule во множина Die Berufs треба Berufsschule. Die Berufsschulen е стручно училиште. Практикант. Да, der Praktikant. Der Praktikant. Па и кај нас е исто. Да, исто е, да. Die Praktikanten. Исто е. Практикант. И женскиот род, die Praktikantin. Во множина die Praktikantinen. Die Praktikantinnen. Тоа е практикантка, валјда, колку има на македонски. Практикантка се мисли на женско. Следната именка Кристина. Лера. Лера, да, тоа го кажав минатиот пат. Значи, Во предавање. занает. Die Lehre. Во еднина die Lehren, во множина занает или практична обука. Ивана, шкртнатата именка. Realschule. Realschule беше училиште. Да, тоа е Основно училиште. Тоа е вид на средно училиште. Средно беше Realschule. Да. А како беше основно? Grundschule. Грунт беше, да, тоа беше прво. Ке го запишам и тоа. Die Realschule, die Realschulen. Значи ќе напишам само вид средно училиште, а ќе ви објаснам што е. Значи, тоа е вид средно училиште кое што нуди проширено општо образование и се наоѓа помеѓу Hauptschule и гимназиум. Кај нив, за разлика од кај нас, нема до 9 одделение, туку одделенијата им продолжуваат. И по ова Realschule, по добивањето на дипломата од Realschule, учениците можат да се запишат во Berufsschule, односно да учат за занает, за лера, и можат да се запишат во фах Oberschule, тука се запишуваат одличните ученици. Тоа се повисоки стручни школи, за да подоцна студираат на применети факултети. Тоа е Realschule. И Die Grundschule. Во множина die Grundschulen. Тоа е основно училиште. Во заграда тука ќе напишам кај средното дека се однесува на стручно. И последната именка Марија. Нотен. Нотен, да. Това е како белешка или? Не, оценка е нота.
Die Note во еднина, die Noten во множина, тоа е оценка. Ајде сега, според овој превод на зборчињата што кажавме, да се обидеме да ја решиме оваа вежба, а Јулија може да почне да го прочита А и да го пополни Б. Auf welche Schule gehst du? Auf die Realschule. Ich bin jetzt in der 10. Klasse und bin bald fertig. Die schriftlichen Prüfungen Така е. sind im Mai, die mündlichen im Juni. Добре, данке. Ајде следното, Кристина. Und was willst du dann machen? Ich beginne eine Berufsschule als Kfz-Mechatroniker beim Autohaus Kessel. Нема да биде Беровшула. Започнувам да учам занает. Како механичар на возила, на патнички возила. Ке биде лере. Добре. А следното, Ивана, Д. Dort habe ich früher schon ein paar Mal als Praktikant Richtig, ja. gearbeitet. Ja, richtig, danke. Марија. Е. Тол, продолжи да го читаш. Да го прочитам цело или? Да, да прочитам. Toll. Und wie lange dauert die Ausbildung? 3,5 Jahre. Die meiste Zeit davon bin ich im Autohaus, aber ich habe jedes Jahr auch 14 Wochen Unterricht in der Berufsschule. Ja, Berufsschule. In der Berufsschule. Добре. Danke. Ајде F, Јулија. Das wollte ich früher auch werden. Leider hatte ich immer so schlechte Noten in Mathematik und Technik. Ja, sehr schön. Und am Ende, Christina? Zum Glück war mein Noten letztes Jahr sehr gut. Ja, zum Glück war mein Zeugnis letztes Jahr sehr gut. Добре. Како ќе го прочитаме 3,5 Jahre? 3,5 Jahre. Го имавме во друг контекст. И не е само 3,5 Jahre. Кој се сеќава? Dreieinhalb Jahre. Значи 3,5 Jahre. Ќе се прочита како драй е еднакво на dreieinhalb Jahre. Значи бројот и се што е после запирката ќе биде einhalb. Ако е петка ќе биде einhalb. Половина. 3,5 години. Добре. Danke. Und jetzt können wir mit der letzten Lektion beginnen. Diese Lektion
ist auf Seite 65 und heißt, wie sah dein Alltag aus? Wie immer, wir haben ein Foto und heute, bevor wir noch ein paar Fragen nach dem Foto stellen, hören wir und beantworten wir die schon gegebenen Fragen. Die sind, wo sind die Leute auf dem Foto und warum sind sie dort? Bevor wir die Fragen beantworten, hören wir kurz das Gespräch. Lektion 24. Wie sah dein Alltag aus? Aufgabe 1. Ich bin ganz schön aufgeregt. Ich auch. 6 Monate ist echt eine lange Zeit. Schnell, haltet die Schilder hoch. Was? Schnell, sie kommt. Ist sie das? Ja, da ist sie. Patricia! Hey, ihr seid ja verrückt. Willkommen zu Hause, Patricia. Gut. Die erste Frage, Christina, ist, wo sind die Leute auf dem Foto? Was meinst du? In einem Flughafen. Ja, vielleicht die Leute sind auf einem Flughafen. Ja, und Ivana, warum sind sie dort? Was meinen Sie? Die Leute sind auf dem Flughafen zu ein Freund kommt. Ja, vielleicht sie warten auf einer Freundin. Richtig? Freundin, ja. Danke, Maria. Was steht auf den Schildern, die die Leute in ihren Händen halten? Da steht ein Satz, welcher schreibt ein große Willkommen für seine Freundin. Ja. Und willkommen zu Hause, Patricia. Wer ist Patricia? Ist sie die Freundin? Ja, sie ist die die vierte Frau mit Brillen. Ja, mit Brillen, richtig, ja. Danke. Und Julia, wie fühlen sich die Menschen auf dem Bild? Was meinst du? Auf dem Bild haben 5 Personen. Und wie fühlen sie sich? Kako se čustovat? Sie sind sehr glücklich. Ja, sie sind sehr glücklich. Und warum sind sie glücklich? Was meinst du? Weil seine Freundin ist hier, sie nicht
kommen 6 Monate. Ja, sie war nicht mit. Wann? Ja, sie war nicht zu Hause. 6 6 Monaten. Richtig, ja. Danke, Julia. Christina, was trägt die Frau mit dem blauen Schal? Bitte beschreibt die Kleidung. Не помню, что даже. Что носи на себе? Что носит? Да, was trägt sie? Sie trägt eine graue Bluse und Jeans. Blaue Jeans, ja. Blaue Jeans und Was hat sie noch? sie hat Brille. Ja, sie hat eine Brille. Richtig. Sehr gut, danke, Christina. Jetzt eine persönliche Frage. Mehr persönliche Frage. Alle werden diese Frage beantworten. Ivana ist die Erste. Ivana, haben Sie schon einmal jemanden mit einem Schild abgeholt? Schild abgeholt. Да, соваков надпис. Дали некогаш сте прочекале некој соваков надпис? Ja, in Türkei. Und wie war das Gefühl? Какво беше чувството? Да. Wie war das Gefühl? Sehr schön. Ja, danke. Maria, hast du schon einmal jemanden mit einem Schild abgeholt? Bis jetzt habe nicht. Bis jetzt nicht. Gut. Danke. Julia, du? Dieselbe Frage? Nein, Nein? nein, ich habe kein Schild. Ja, danke. Und Christina, du? Hast du schon einmal jemanden mit einem Schild abgeholt? Nein, habe ich nicht. Noch nicht. Danke. Jetzt Übung Nummer 2. Noch eine Frage. Wann haben Sie zuletzt jemanden am Flughafen oder am Bahnhof abgeholt? Erzählen Sie. Maria beginnt jetzt. Im Oktober letztes Letztes Jahr, Jahr. letztes Jahr im Oktober habe ich meinen Freund von Flughafen abgeholt. Hast du etwas mitgebracht? Ja, ich hatte wie ein Brötchen, Brötchen? Brötchen mit Salami. Aha, mitgebracht. Sehr schön. Danke, Maria. Christina, du? Wann hast du zuletzt jemanden abgeholt? Ich habe meinen Freund letzten November vom Flughafen abgeholt. Hast du etwas mitgebracht? Дали аз съм... Дали нещо си понела със себе? Да, дали си донела? Nein. Nein? Gut. Das ist auch gut. Ivana? Dieselbe Frage.
Ich habe meinen Freundin vom Flughafen abgeholt und wir waren sehr glücklich und haben zusammen Kaffee getrunken. Sehr schön. Danke. Und Julia, du? Ja, ich habe meine Schwester abgeholt. Das ist vor 2 Monaten. Und ich nehme schon Blumen. Blumen. Ja, sehr schön. Danke. Gehen wir weiter. Was passt? Arbeiten Sie zu zweit, sehen Sie ins Bildlexikon und notieren Sie, schreiben Sie dann 2 eigene Rätsel und tauschen sie mit einem anderen Paar. Wir haben die Wörter aus dem Bildlexikon. Кој што се денеска на тема темата денеска е, само да го напишам. Насловот, докога можам да се вратам. Пишам насловот на новата лекција е Lektion 24. Wie sah dein Alltag aus? Wie sah dein Alltag aus? Лекција 24. Како изгледаше твоето секојдневие? Der Alltag секојдневие. Темата која што ја обработува Bild лексикон е темата Reisen, односно патување. Направам табела според родови. И Кристина ќе ја прочита првата именка. Der Zoll. Der Zoll. Што е според сликата Zoll? Граница. Царина. Okay. Der Zoll. Der Zoll. Царина. Во множина die Zölle. Die Zölle. Следната именка Ивана. Die Grenze, ова е валјда граница. Така е, die Grenze, граница. Die Grenze, граница, во множина die Grenzen. Следната Марија.
Das Konsulat. Das Konsulat. Исто и на македонскиот конзулат. Представништво на како се вика на државата. Во множина ди конзулата. Следната именка Јулија. Das Visum. Visum. Das Visum. Виза. Виза. Во множина има две можности. Едната е дивиза, а втората е дивизан. Значи и двете се користат. Следната Кристина. Се извинувам. Die Impfung. Die Impfung. Што мислиш дека е Impfung? Не знам. Die Impfung е вакцина. Во множина die Impfungen. Die Impfungen. И глагол има impfen, вакцинира. Следната именка е на следната страна. Прочита Ивана. Der Pass. Пасош. Ja, der Pass. Der Pass. Пасош. Во множина die Pässe. Pässe. Добро. Следната Марија. Der Abflug. Der Abflug. Der Abflug. На македонски ќе биде полетување. Со Б. Abflug, полетување, во множина die Abflüge. А имаме и глагол кој што е abfliegen и значи полетува. Следната именка Јулија. Ankunft. Die Ankunft. Слетување. Да. Die Ankunft. Пристигнување, добро. Да. Во множина die Ankünfte. Овде глагол кој што одговара е глаголот ankommen, кој што значи пристигнал. И последната, Кристина. Der Anschluss. Der Anschluss. Тоа што ќе биде? Трансфер од еден лет на друг. Да, врска или поврзување, односно преседнување од еден лет на друг. Така ќе го напишам како преседнување.
во множина формата ќе биде die Anschlüsse. А глагол кој што ќе одговара на оваа именка е глаголот anschließen, што значи поврзува. И сега ќе ги прочитаме. Овие објаснувања кои што се дадени во учебникот. Првото како пример може да го прочита Ивана. Das Brautchen sie fuhr eine Reise ins Ausland. Sie können es beim Konsulat beantragen. Visum. Така. Глаголот beantragen. Во перфект ја добива формата hat beantragt. Значи поднесува барање или аплицира. Б, ајде сега Марија Б и да видиме со која именка ќе го дополниме ова објаснување. Sie liegt zwischen zwei Ländern. Hier gibt es oft Kontrollen. Zoll или Grenze? Sie liegt zwischen zwei Ländern. Hier gibt es oft Kontrollen. Така, може да биде и граница, може да биде и цол, повеќе цол бидејќи има контроли. И С, Јулија? Sie können ihr verlängern, wenn nicht mehr gültig ist. Sie können ihn verlängern, wenn nicht mehr gültig ist. Не го баш разбирам што значи gültig. Gültig е важечки. Verlängern? Verlängern е продолжува. Важечки. Pass. Pass, ja. Verlängern. Во перфект hat verlängert. Тоа значи продолжува. Придавката gültig значи важечки или валиден. Спротивната придавка е придавката ungültig. Ungültig со значење невалиден, односно неважечки. Обратно било. Неважечки, невалиден. Од овие придавки произлегува глаголот gelten, што значи важи. Како глагол. Übung Nummer 4 heißt Ärzte ohne Grenzen. Mitarbeiterporträt. Доктори без граници, портрет на соработници. Was passt? Überfliegen Sie das Mitarbeiterporträt und ergänzen Sie die Fragen. Ајде да ги прочитаме прашањата, за да видиме да немаме нешто
Нејасно. Првото прашање ќе го прочита Кристина. Hast du schon mal ein ähnliches Projekt gemacht? Така. Што значи ähnlich? Придавката ähnlich Слично? Да, придавката ähnlich значи сличен. Сличен. Спротивна на придавката ähnlich е nicht ähnlich, значи нема придавка која што е спротивна. Ќе го запишем како nicht ähnlich. Nicht ähnlich. Не е сличен. И глагол кој што одговара на оваа придавка е глаголот ähneln, што значи, да, во перфект требаше го напишам, ќе го напишам, што значи личи или е сличен на. Во перфект ја добива формата hat geähnelt. Следното прашање може Ивана. До кај сме сега? Waren die? Така е, тука сме. Waren die Vorbereitungen kompliziert? Што се Vorbereitungen, Ивана? Vorbereitungen, не знам. Die Vorbereitung. Во еднина. Die Vorbereitungen во множина е подготовка, односно подготовки. А глаголот кој што се изведува од именката die Vorbereitung е глаголот sich vorbereiten, што значи се подготвува. Следното прашање може Марија. Was hast du vermisst? Was hast du vermisst? Што ке значи ова? Што си пропуштил или што ти фали? Не пропушта е глаголот. Vermissen. Да, vermissen е пропушта. Was hast du vermisst? Што си пропуштил? Vermissen. Vermissen. Недостасува исто. Исто и копне по некого. Или нешто. Во перфект веќе го имам. Hat vermisst. Следното прашање, Јулија. Was ist die schönste Erinnerung an deine Arbeit? Што е Erinnerung? Сеќавање. Die Erinnerung. Die Erinnerung. Во множина die Erinnerungen. Сеќавање. Глаголот кој што
се изведува од оваа именка е глаголот sich erinnern, што значи се сеќава. Следното прашање, Кристина. Welche Pläne hast du für die Zukunft? Ja, welche Pläne hast du für die Zukunft? Што е Zukunft? Иднина, како се вика сегашност? Сега ќе ги запишам. Значи имаме прво die Zukunft. Die Zukunft иднина. Потоа имаме das момент само малку. Die Gegenwart. Тоа е сегашност. И die Vergangenheit. Е минато. И има на последното прашање. Wie sah dein Alltag aus? Така е. Wie sah dein Alltag aus? Како изгледаше твоето секојдневие? Прво да го прочита Марија, воведот напишан со црни букви. Patricia Gunther, 32, ist Hebamme und war 6 Monate lang für Ärzte ohne Grenze im Sudan. Was hat sie erlebt? Was hat ihr besonders gut gefallen? Was hat sie vermisst? Добро. Што е хебаме? Нели е како бабица? Акушерка, да. Die Hebamme е акушерка. Die Hebamme во множина die Hebammen акушерка. Lang für Ärzte, добро, was hat sie erlebt? Значи кај имав не Erinnerung беше тоа. Што значи глаголот erleben, Марија? Преживее. Не, доживува. Доживува. Erleben е доживува. Leben hat erlebt. Доживува. Was hat ihr besonders gut gefallen? Was hat sie vermisst? Првото прашање е веќе дадено. Ајде да го прочита Јулија и прашањето и одговорот. Was war deine letzte Arbeitsstelle in Deutschland? Ich habe als freiberufliche Hebamme gearbeitet. Gearbeitet, ja. Што е freiberuflich?
Richtig, kaj freiberuflich. Beruflich. Значи слободна. Како придавка е? Професија. Слободна професија. Да. Личноста која што ќе ја изведам од придавката freiberuflich ќе биде именката der Freiberufler. Der Freiberufler. Што на македонски може да значи лице со слободна професија. Исто така може да значи и фриленсер. Ако веќе се изразуваме со некој сегашен речник. Ајде следниот одговор да го прочита Кристина и да се обидеме да го дополниме прашањето. Das war mein zweites Projekt, war jetzt ohne Grenzen. Waren die Vorbereitungen kompliziert? Nein. Да, тоа беше мојот втор проект за Доктори без граници. Е преводот. Кое прашање повеќе одговора? Welche Frage passt mehr? Hast du schon mal ein ähnliches Projekt gemacht? Ja, richtig. Diese Frage passt besser. Danke, Кристина. Ивана, weiter. Bitte, прочитајте го целиот одговор, а потоа и прашањето кој што одговара. Es geht. Ich habe mein Visum kurz vor meinem Anflug am Flughafen bekommen. Vom Arzt habe ich ein paar Impfungen bekommen. Außerdem war mein Pass nicht mehr gültig. Ich musste ihr verlängern lassen. Welche Frage passt? Was hast du vermisst? Да не ќе биде овде? Nein. Ich denke jetzt, die Frage, die Christina schon erwähnt hat. Waren die Vorbereitungen kompliziert? Passt am besten. Добро, ајде следниот одговор, ова е малку подолг. Тоа значи дека првиот дел, welche Erfahrungen hast du gemacht, ќе го прочита Марија. До 20, така ли? Не, до 30, до 29. Аха. Целиот тој дел. Добро. Welche Erfahrungen hast du gemacht? Ich kam in ein kleines Krankenhaus und sollte dort ein Team leiten. Ich bin meistens sehr früh aufgestanden. Nach einem kleinen Frühstück habe ich erst mal die Büroarbeit gemacht und sagte der Sekretärin, was sie tun soll.
Das Mittagessen musste leider oft ausfallen. Es war einfach zu viel Arbeit, da ich war immer ganz schön müde, wenn ich gegen 7 Uhr abends nach Haus kam. Und dann musste ich jede zweite Nacht auch noch mal raus. Oft gab es ein Zwillingsgeburt oder ein Geburt mit Komplikation. Dobro. Ich kam in ein kleines Krankenhaus und sollte dort ein Team leiten. Дојдов во една мала болница и требаше таму да го водам тим. Глаголот е leiten. Leiten. Geleitet. Hat geleitet. Води, ръководи. Ich bin meistens sehr früh aufgestanden. Aufgestanden доаѓа од глаголот aufstehen. Ist aufgestanden, бидејќи има промена на состојба и значи станува. Nach einem kleinen Frühstück habe ich erstmal die Büroarbeit gemacht. Прво ја завршувала канцелариската работа, die Büroarbeit. Канцелариска работа. Und sagte der Sekretärin, was sie tun soll. И кажував на секретарката што треба да прави. Das Mittagessen musste leider oft ausfallen. Доручекот често требаше да отпадне. Глаголот ausfallen. Ist ausgefallen. Во перфект значи отпаѓа. Или се откажува. Es war einfach zu viel Arbeit da, имаше многу работа. Ich war immer ganz schön müde, wenn ich gegen 7 Uhr abends nach Hause kam. Секогаш бев сосема уморна, кога ќе се дојдев околу 7 часот навечер дома. Und dann musste ich jede zweite Nacht auch noch mal raus. Секоја втора вечер морав да излегувам. Oft gab es eine Zwillingsgeburt oder eine Geburt mit Komplikationen. Die Zwillingsgeburt. Во множина die Zwillingsgeburten. На македонски близначка близначко поредување со близнаци. А потоа само die Geburt, поеднина, die Geburten, множина, на македонски породување, односно раѓање. Или раѓање со компликации, породување со компликации. Следното прашање и одговорот што го носи, ќе го прочита Јулија. Was hast du deiner Freizeit gemacht? Wir haben gern Musik gehört.
Manchmal haben wir auch mit den nationalen und den internationalen Kollegen Volleyball gespielt. Das hat viel Spaß gemacht. Oft haben wir uns auch einfach nur unterhalten. Ја, глаголот unterhalten има повеќе значење, меѓутоа кога се појавува како повратен глагол, sich unterhalten, на македонски значи разговара. И пред да го пополниме прашањето, Кристина да го прочита и прашањето was hat dir am besten gefallen и неговиот одговор. Was hat dir am besten gefallen? Die wirklich gute Zusammenarbeit mit den Kollegen und der Kontakt zu den Frauen und ihren Babys. Така. Освен придавката на, што значи блиску, и нејзината спротивна придавка weit, што значи далеку. Мислам дека сите други зборови ви се јасни. Ивана, може ли да ни кажете кое прашање најдобро одговара на ова празно место? Да видам само. Was hat vermisst? Nein. Или was hat dir am besten gefallen? Не тоа. Am besten gefallen? Тоа веќе го има како прашање и сега под овие подпрашања Erinnerungen, па потоа Freizeit, најмногу што ќе одговара. Wie sah dein Alltag aus? Како ти изгледаше секојдневиот? Добро. Следното, ајде Марија, следниот одговор. Да читам или? Да, прочитај го. Meine Eltern. Meine Eltern und mein Geschwister, meine Freunde, zum Glück konnte ich ab und zu chatten. Leider hat das Internet nicht immer funktioniert. Was hat dir am meisten von zu Hause gefällt? Schokolade, Salat und Obst. Außerdem konnte ich leider nicht schwimmen gehen. Кое прашање ќе одговара овде најдобро, Марија? Може ли само да ги видам прашањето? Може секако. Was hast du vermisst? Ja, was hast du vermisst? Тука ќе го запишам само изразот ab und zu. Ab und zu значи од време на време. Zu од време на време. Ајде, Ива, на следниот одговор. Och, es gibt so viel. До тука сме, нели? Не, предходниот. Jetzt feiere ich erstmal Weihnachten mit meiner Familie. Aber ich bin bald weiter vorarzt ohne Grenzen unterwegs. Im Januar fliege ich nach Nigeria. Welche Frage passt am besten? Ова да не е was hast du vermisst? Не, сега беше was hast du vermisst. Јас сум ги запишала тука.
Was hat dir am meisten zu Hause Не, welche gefallen? Pläne hast du für die Zukunft? Welche Pläne hast du für die Zukunft? Ниедно не поведи. Добро да. Само ќе го запишам unterwegs, што сме го споменале до сега, меѓутоа да се подсетиме unterwegs. Unterwegs значи надвор. На пат или едноставно само во движење. Ајде последниот, односно предпоследниот дел ќе го прочита Јулија. Es gibt so viel. Jeder Geburt war ein tolles Erlebnis. Jeder Tag hat neue Erfahrungen gebracht. Aber am besten hat mir gefallen, dass meine Arbeit so sinnvoll war. Der Kontakt zu all den Frauen und Kindern war wunderschön. Alle sagten, dass sie mich sehr vermissen werden. Ja, welche Frage passt hier am besten? Was ist die schönste Erinnerung an deine Arbeit? Richtig, ja. Danke. Das Erlebnis, во множина ти Erlebnisse, доживување или искуство. И sinnvoll, смислен или корисен. Спротивната придавка е придавката sinnlos, што значи бесмислен или бескорисен. И може последното прашање да го прочита Кристина. Würdest du so ein Projekt weiterempfehlen? Aber ja, das würde ich auf jeden Fall. Ich fand es wirklich toll. Richtig. Danke. За емфелен веќе неколку пати сме зборувале. Сме кажале дека значи препорачува, а вајта емфелен ќе значи да препорачува некому нешто и понатаму. Вајта емфелен. Во глагол, во перфект hat weiter empfohlen. И значи препорачува некому нешто. Hier sind wir mit dem Text fertig. Jetzt lesen wir diese Sätze und sagen wir, welche Sätze sind richtig und welche nicht. Den ersten Satz ist für Ivana. Satz Patricia Gunther hat als Krankenschwester im Sudan gearbeitet. Ja, das ist richtig.
hat sie als Krankenschwester gearbeitet? Ach nein, sie sind nicht Krankenschwester. Sie war, како беше тој зборот? Hebamme. Hebamme, ja. Hebamme, ja. Danke. 2, Maria, bitte. Sie hat dort auch ein Team geleitet. Richtig. Ja, das ist richtig. Super. 3, Julia. Nächstem musste sie auch oft ins Krankenhaus, wenn es komplizierte Geburten gab. Das ist richtig. Nachts musste sie oft ins Krankenhaus, wenn es komplizierte Geburten gab. Richtig, ja. Und 4, Christina. Die Zusammenarbeit mit den Kollegen war nicht sehr gut. Das ist falsch. Das ist falsch, ja. Und 5, Ivana, bitte. Von zu Hause hat am meisten Schokolade, Gemüse und Obst vermisst. Das ist richtig. Ja, Schokolade, Gemüse und Obst. Richtig, ja. Sehr gut. Und jetzt kommt die Grammatik, den Grammatikteil. Dieses Mal nicht so kompliziert wie letzte Stunde. Wir haben bis jetzt von Präsens, Perfekt und Präteritum gesprochen. Letztes Mal, wenn wir so eine Grammatik gelernt haben, haben wir über Modalverben im Präteritum gelernt und auch eine Wiederholung von den Verben haben und sein im Präteritum gemacht. Und heute machen wir weiter mit Präteritum und wir werden die Unterschiede zwischen regelmäßige und unregelmäßige Verben im Präteritum sehen. Besser gesagt, wir sehen die unregelmäßigen Verben im Präteritum. Es gibt auch Verben, die regelmäßig sind und im Text im Präteritum kommen. Претеритум, како што знаеме и од претходно, е минато несвршено време. До сега сме го учеле од глаголите haben и sein и модалните глаголи. Кај глаголите haben и sein, едниот е неправилен, sein е неправилен, па ја добива формата waren во претеритум, а глаголот haben е правилен, па неговата форма во претеритум е hatten. Тоа значи, веднаш може да се забележи, иако ќе направам табела, дека кај неправилните глаголи се менува целосно формата од инфинитив, а кај правилните глаголи се додава едно те помеѓу основата и наставката на глаголот. Сме ги работеле и модалните глаголи во претеритум, кај нив има правила по кои што се водиме кога образуваме претеритум, а тоа е отстрануваме умлаут кај глаголите што го содржат, додаваме те помеѓу основата и наставката на глаголот и групното правило за сите глаголи во претеритум е дека имаат исти форми за прво и трето лице еднина и како кај сите останати глаголи за прво и трето лице множина. Preteritum bei den regelmäßigen und unregelmäßigen Verben. На македонски минато несвршено време. Кај правилните и неправилните глаголи.
Табел. Од лево. Regelmäßige Verben. Regelmäßige Verben. Od desno unregelmäßige Verben. Кажав дека тука помеѓу основата на глаголот verb штам плюс те плюс наставка ена. Во текстот го забележав глаголот заген, чија што форма во претеритум е формата зактен. Вакви има повеќе глаголи, пример фраген, во претеритум ќе има формата фрактен. И кај овие глаголи кои што чија што основа ќе заврши на т, внимаваме, бидејќи во второ, трето лице еднина и второ лице множина треба да додадеме е за полесен изговор. Например, кај зактен ќе ги имаме формите Ich sagte, du sagtest, тоа е еве го за полесен изговор, помеѓу основата и наставката. Sie es sagte, исто како првото лице. Wir sagten, ihr sagtet и sie sagten. Значи еве го тоа е што се додава помеѓу основата и наставката на глаголот заради полесен изговор. И сега во текстот имавме и доста неправилни глаголи кои што ни се напишани од левата страна во учебникот. А такви се глаголите sehen, kommen, geben. Ако има уште некои, ќе ги погледнеме во продолжение. Како правилен го имало и глаголот arbeiten. Како ќе биде глаголот arbeiten, Марија, во претеритум? Arbeitet. Ај, размисли уште малку. Ако се додава те помеѓу е и н, Arbeit е основата. Така? Да. Arbeit е основата. Бидејќи двете не можеме едно до друго да додадам, ќе додадам е. Па ќе додадам т, па ќе додадам н. Ќе добијам arbeiteten. Тоа ќе биде формата на глаголот arbeiten во претеритум. Arbeiteten. Ќе биде ich arbeitete, du arbeitetest, sie es arbeitete, wir arbeiteten, ihr arbeitetet и sie arbeiteten. Според текстот, Јулија, како е формата на глаголот sehen во претеритум? Види го во прашањето и во самиот наслов на лекцијата.
Насловот беше Wie sah dein Alltag aus? Иако е делив глагол, сепак е Захтен. заен. Захтен. Односно, формите на неправилните глаголи најчесто ќе ги сретнете во трето лице еднина. Значи, најчесто ќе го сретнете за. Нема да го најдете со ен, туку ќе стои само за. Значи, кај правилните глаголи ги имаме формите во трето лице, dritte Person. А како би го превеле, како изгледаше, така ли? Изгледаше, да. Dritte Person плурал, додека пак кај неправилните глаголи, тука ќе запишем се менува самогласка во основата. И формите кои што ќе ги видите во оваа табела кај глаголите се однесуваат за dritte Person singular. Ајде, Кристина, менувај го глаголот за во еднина. Ich sehe. Не во сегашно време, во претерито. Sagte. Ich sah. Исто, дали тука ќе стои прво или трето еднина, се едно е. Значи, erste und dritte Person singular. И erste und dritte Person plural. Како ќе биде? Ich sah. Du sagst. Du sahst. Er, sie, es sah. Wir sahen. Ihr saht и sie sahen. Комен. Како е комен, Ивана, во претерито? Конта. Комен. Кам. Кам. Контер. Кам. Се збунев. Кам. Како е гебен во претерито, Марија? Уште еден сум заборавила. Finden. Како е гебен во претерито? Гептен. Не, неправилен е. Се менува самогласка. Гап. Тука секаде о, преминаа во а. Ајде, finden, Јулија. Како е во претерито? Фант. Сегде преминува овде во а, самогласката. Фант. Како ќе кажеме, дадем пример. Како ќе кажеме во сегашно време? Тој гледа еден филм. Ајде, Кристина. Во сегашно време. За. Во сегашно. Во презенс.
Sieht Sieht einen einen Film. Како ќе биде оваа реченица во претеритум Ивана? Er sah einen Film. Einen Film. И како ќе биде оваа реченица во перфект, Марија? У перфект беше со Haben и со sein и партитив перфект од главниот глагол. Er hat einen Film gesehen. Така, hat einen Film gesehen. Ајде во презенс. Јулија. Да, Јулија е наред. Како ги кажеме ние доаѓаме од училиште? Wir kommen aus Schule. Aus der Schule. Aus der Schule. Добра. Како ќе биде оваа реченица во претеритум Кристина? Како беше говорот? Комен. Комен во трето лице еднина ќе биде кам. Како ќе биде во прво лице множина? Wir kamen. Ja, wir kamen. Wir kamen aus der Schule. И како ќе биде иста во оваа реченица Ивана во перфект? Wir hatten so haben и со sein, така беше. Да. Wir или waren да ставам тука. Не, глаголот треба да биде во сегашно време. Помошниот глагол треба да биде во сегашно време. Помошниот треба да биде во сегашно време, значи wir haben aus der Schule gekommen. Бидејќи глаголот комен изразува движење, ќе го користиме глаголот sein. Wir Sein, sind aus der Schule gekommen. Ja, richtig. Професор, како ќе биде превод, пример во претеритум, wir kamen aus der Schule, ние дојдовме. Дојдовме. Ајде. Ова ќе биде ние доаѓаме од училиште. Ние дојдовме од училиште и пак на македонски. Ние пак ќе биде дојдовме. Во двата случаи во македонскиот, тој гледа филм, тој гледаше филм, тој имаше гледано филм. Треба да го преведам буквално. Jetzt im Arbeitsbuch auf der Seite
Auf der Seite 90, Übung Nummer 2. Bilden Sie Wörter und ordnen sie zu. Nicht ganz gleich, aber ähnlich. Не сосема исто, но слично. Ајде второто, Марија. Б. Sinnlos, sin, sinnvoll, Така е, sinnvoll. C. C, Јули. Dort wohnt man und man fühlt sich wohl. Das Das? Das Zuhause е именка. Das Zuhause е именка. И значи дома. Das Zuhause. Zuhause. А како би ја преведели реченицата? Сега. Таму живееме и се чувствуваме убаво. Тоа е дома. Воль. Исполнето. Фала. Ништо. Воль. Како глагол е. Sich wohl fühlen. Во случаев. Sich wohl fühlen. Значи се чувствува пријатно. Пријатно, односно убаво. Следната реченица, Кристина. Ein Baby wird geboren. Die Geburt. Die Geburt. Ja? Ивана. Sich erinnern, die Erinnerung. Die Така беше? Erinnerung, да. Супер. Марија, F. Vergenheiten, Gegenwart, Vergangenheit, Gegenwart und иднина се вика не ми текнува. како се вика Јулија иднина? Zukunft. Zukunft. Така е. И Г на Кристина?
Der Chef und die Chefin ја водат фирмата. Како беше глаголот води? Ивана, како беше глаголот води? Leiten. Leiten, richtig. Der Chef und die Chefin leiten die Firma. Ja, sehr schön. Jetzt gehen wir weiter. Auf der nächsten Seite machen wir noch die Übung Nummer 7. Ergänzen Sie die Verben im Präteritum in der richtigen Form. Die Verben sind in Klammern gegeben. Табулите се дадени во загради. Заграда. Првата реченица, Марија. Nach der Schule wollten Ама има их? Wollte, ja. wollte ich etwas Sinnvolles machen. Sinnvolles machen. Добро, danke. Weiter, Julia. Ich hatte Така, ich hatte einen Job in einem Kindergarten. Да го дочитам ли до крај? Да, може и це, бидејќи веќе е пополнат. Es war eine tolle Zeit. Tolle Zeit, ja. Tolle Zeit. Danke. Christina, weiter bitte. außer mir Еве го сега глаголот. Außer mir. Надолу. Еве го. Geben беше gab. Значи на празното место ќе стои. und gab es noch 2 Praktikanten. Така е. Die aus Spanien Spanien. Но ова кам, што ќе му дадеме, која наставка? Kamen, бидејќи се во множина, така. Die aus Spanien kamen. Следната реченица, Ивана. Am Wochenende waren wir oft zusammen unterwegs. Ja, sehr gut. Danke. Maria, weiter bitte. Als wir einmal am Abend mit einem Bus von einem Ausflug nach Hause zurückfahren wollten. Dobro. Продолжи. Kamen. Gewitter во еднина. Das Gewitter е невреме. Односно wollen kame. Не, kam.
Само кам. Kam. Кам. Mhm. Kam ein Gewitter. Ja, kam ein Gewitter. Ајде, следната реченица, Јулија. Es hat wahnsinnig geregnet, aber wir hatten keinen Regenschirm und mussten auf den Bus warten. Ja, richtig. Gut. Schön, Christina, weiter. An der Haltestelle war ein Auto. Nach kurzer Zeit Сега der Fahrer е во еднина. der Fahrer kam. Kam der Fahrer. Така е. Ивана? Als er uns hatten. Сега од Зеен. Зеен беше тука, не го видов само глаголот. Зеен е за und sagen ќе биде sagte. Така е, sagte er. Wenn ihr wollt, könnt ihr in die Stadt mitfahren. Danke, sehr gut. Das Доволно е. Марија, weiter. Das finden. Das Fand. Ама бидејќи е во множина. Fanden. Ja, dann fanden wir. Wir super. Das fanden wir super und eine halbe Stunde später waren wir zu Hause. Ja, waren wir zu Hause. И последната реченица од оваа вежба, Јулија. Ich war so früh. Ich war so froh. Јас имам едно прашање. Може. Зашо на некои места гледаме дали е машки, женски, среден род, а на некои еднина или множина? Тука ни е важно, кај глаголите ни е важен дали е еднина или множина. А треба да знаеме дали е их, ту, еа, зи, ес, за да знаеме која наставка треба да ја додадеме на глаголот. Значи, кај овие глаголи треба да гледаме дали е еднина или множина. Да, која е личната заменка. Да. Добро, фала. Јас што да прашам. Тука на ово предпоследно што е das finden, нели finden преминува во fat? Fand. Така го кажавме, das fanden wir super. Аха, значи со Н, а јас само со да го пишала. Fanden го кажа, кој го кажа Ивана? Не. Ивана, да. Das fanden wir super. Добре, јас само со Ф, а да сум го запишала. Марија, извини. Das fanden wir super. Добро, фала ви. Ништа. И на уште една, ама ова не е веќе граматика, уште една куса вежба и тука некаде денеска ќе завршиме. Значи утре е оној, како да кажам, писмен дел од првиот дел од часот е писмениот дел од испитот, односно преостанатите 25 прашања кои што се однесуваат на делот А2, а после тоа кажав минатиот час дека постои сертификат A2, ние ќе имаме утре симулација на тој сертификат со сите тие 3 делови, бидејќи има и шрајбен, ако имаме време ќе го разгледаме и шрајбен, меѓутоа секако ќе ги опфатиме
hören, lesen и sprechen. Да видиме како И да всушност, прашам, да, да ве прашам, после тоа кога ќе стигнеме здравје до B2, ќе имаме полагање во Гете институт, така? да, тогаш се полагањата во Гете, да. Кај што се зема тој сертификат, нели? Што е понатаму секаде признаен за познавање на германскиот јазик. Фала. Ништо, значи ништо утре да не ве плаши, сепак е тоа симулација, да видиме како изгледа и да го видите процесот кој што ве чека и после B1 или ако продолжите понатаму и после B2. Страна 96, вежба 3, таа е последна за денес. Welches Wort passt nicht? Streichen Sie das falsche Wort durch. Кој збор не одговара, шкртнете го погрешниот збор. Во А, Arzt, Grippe, Impfung и Laune не одговара Laune, затоа што Laune значи расположение. Таман има 4. Ќе почнеме од Кристина, бидејќи таа е наред. Abflug, Verspätung, Vertrag. Ankunft, Vertrag. Не. Vertrag. Што значеше Vertrag? Договор. Договор. Richtig. С. Ивана. Се. Лере, конзулат, визум, пас. Лере не одговара со овие. Така е, Лера не одговара. Марија, was passt in D nicht? Zoll, Zahl, Pass, Kontroll. Мислам дека е цал. Цал, бројот, точно. И Јулија, was passt in E nicht? Bahnhof, Anschluss, Kundigung, Zug. Kundigung. Кај Цуг може да има Anschluss. Преседнување може, да. Да, Што може. значи Kündigung? Отказ. Ајде да го запишеме. Тука сме. Die Kündigung. Die Kündigungen. Да, отказ. Тука ќе го завршиме денешниот час. Убава вечер, па се слушаме утре повторно.